Јас сум Чичко Андон Дончевски, роден 1935 година. Па јас сум скопјанец, мене душата ми е скопска. Го сакам Скопје после полноќ, мокри улици, кога ќе издише, кога стишува градот. Рано сабајле, во 5:30 кога обично станува и некаде после 11 на вечер кога ќе се умири куќата. Тогаш градот врие. Па ева вака едно убаво сончево предпладне. Тоа е оној период на затишје, на мир, кога ќе се од џунглата на асфалт ќе се прибере фауната во своите живеалишта и она мир околу 7-8 часот навечер може да ги слушнеш децата како си играат пред зграда. Дента за мене. Од 10 до 1-2. Сабајле. Во 5 саат сабајле. Попладне, затоа што е порастеретено, заради тоа што нема толку многу гужвини сообраќај и заради тоа што можеш духот на Скопје тогаш да го осетиш. Дефинитивно ми се утринските часови, кога ќе станам во 6 часот наутро, кога е буквална тишина, без градски метеж. Најубав период од денот ми е на пладне, кога можам да прошетам, посебно после работа. Најубав период од денот утрото. Дефинитивно утрото. Наутро. Не според климата, туку според надпреварите што сме ги играле. Негде мај месец, кога липите ќе почнат, го сакам во октомври, кога се менува, уживам во најжешко време. Значи Скопје кој ќе прсне 40 степена. 15 јули до 15 август. Есен и пролет. Скопје која мириса на липите на Партизанска. Пролет. Есен. За мене ако ме прашаш сите, ама ако ептен мора да бирам есен. Пролет. Сите 4, можам да кажам зимата, ако има снег. Скопје ми мирисот на липи, така да би рекла пролет. Радосен додека не дојдам, а сум тажен од ова што го гледам. Сообраќајот тука. Сиромаштијата многу ми е тажна. Јас се нервирам, Скопје не ме нервира. Знаеш, овдека преку 2000 години живееле луѓе, овдека имало и солзи, и радост, молитви, камењата, земјата е натопена со емоции, со нашите помисли. Не може градот да носи позитива или негатива. Многу работи. Ке немаме време толку. Се изгуби оној градски живот на добар ден и на добро вечер. Нередот и ѓубрето. Загадениот воздух, ѓубрето, вулканиците. Гужва и нервоза. Воздухот, галама, некултура, нечистотија. Најмногу во Скопје ме нервира тоа што луѓето се нервираат. Некако сите сме цело време во гужви, цело време касниме, заглавуваме во сообраќај и тоа ни ја прави цела нервоза. Најубави спомени од Скопје ми е Маџармало. Во оние летни месеци кога по таа калдрама ќе отидевме на Вардар, уште кеот не беше изграден, па се капевме и таа топлина, тие штурци во тоа летно време, кога све ќе се опушти, мувите што летаат. Вујко ми ме праќа, иди купи пиво и барај ладно да најдеш ладно фрижидер у Скопје. Пред 50 години мислов на именка. Џамлиите, се утепуевме џамли играње на таа прашнава земја кој ќе ја направи изрендани рацете, таксе мааш рентутурион. Првата посета на поголемите паркови, зоолошка, посетата на градски парк, посетата на Луна паркот кој што за жал веќе не постои. Тоа беше убава дружба на деца. По цел ден да сме надвор, немаше мобилни телефони, зборувавме за книги, за плочи, кој сака рок, кој сака џез. Играњето на улица. Си се возевме со колата негова по тоа време и дури некош и одевме во школа, во школскиот двор со кола во основна школа. Најдраг спомен од детството ми е Сител Бамбини, затоа што пеев на Сител Бамбини и моето детство буквално беше таму, на Сител Бамбини, секоја недела, едно убаво, безгрижно детство. Постоеше еден бенд кој ја имав 11 или 12 години, Република 903 и Шарпланинци. Леписол. За мене е поим Леписол, кој што и беа една од причината зашто ја формиравме групата која што понатаму продолживме да свириме, Октавијан. Леписол. Пу, поточно Лева патика, сакам BMW Алпина и тие песни. Лепистол, Стефановски трио. Каролина Калиопи, Ареа. Може би Архангел, да. Меморија. Дано. Сегментот од филмот Пред дождот на музиката на Анастасија, мислам дека е енциклопедија скопјаника. Gypsy Magic на Стале Попов би го гледала 100 пати. Gypsy Magic. Секако трст вија Скопје. Он е документарец за земјотрсот на 26 јули, каде што сум и јас една од тие жртвите на нарушење на згради.
сите песни за Скопје. Тоа ми е една душевна храна. Ова е само наше Скопје. Сакам БМВ Алпина, но немам ни за дрина. На Джамазов. Ти. Скопје радости ќе видиш дефинитивно. А градот убав. Скопје има микроклима. Ајде на здравје, Скопје. Драган Мијалковски, Скопје радост моја. Рафаела Кара, Скопје, Скопје. Омилено мало ми е мене парк мало. Се знае моето мало кај што сум одраснат, железничка колонија или Девар мало. Се разбира тамо кај што сум растала, центар и Девар мало. Центар. Топанско поле. Чаир. Поново ми е Расадник. Аеродром. Пајко мало, каде што работам. Вардар. Вардар. Тука нема дилема. Вардар е на прво место. Вардар, затоа што скопјанеци, кога се раѓаш, ти се раѓаш у дрес на Вардар. Вардар forever. Вардар. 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 Иако играв за работнички, Вардар. Дефинитивно Вардар. Вардар. Елемент. Колосеум. Колосеум. Јас сум од Колосеум. Не знам, можда поише сум бил во елемент. Колосеум. Ни едно ни друго. Хардрок. Јас сум од Хардрок генерацијата. Епте нареди брейк хардрок. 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 Попрво хардрок, оти таму се смував со една убава девојка италијанка и хардрок ќе ми остане во... Се извинувам, многу убаво место хардрок беше, честитам за работата. Сечи ова иначе жена ми... И јас водно го обожавам. Ако ми верувате, са бајле одев на водно до горе, поручек на тренинг доаѓа тука. Водно. Скопска Црна Гора не ми е многу истражена, а водно го знам од сите страни, по сите основи, така што водно. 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 Водно пешки со мотори возиме Скопска Црна Гора. И водно и Скопска Црна Гора. Ретко која метропола го има бенефитот што го има Скопје со водно и со Скопска Црна Гора. Секогаш, во секое време ќе сакам да го видам Дебар мало, да идам да прошетам. Дебар мало. Чаршија. Чаршија. Девар мало. Дебар мало. Чаршија. Кога бев млад Чаршија, сега Дебар мало. Чаршија. Дебар мало. Кафе Круг. Кафичот мајкати и таткоти на покоен Пижа имаше така една посебна аура тој кафич и тоа место. МЗТ. Работнички. Работнички. МЗТ. Па сега се пресели во аеродром, така да МЗТ. МЗТ дефинитивно. Живеам и во аеродром. МЗТ работнички. Не можам да одвојам. Не сум бил некој страстен фан на македонските кошаркарски екипи. Може да ги кажам, финале МЗТ работнички. Пак сум за Вардар. Ама и тука пишува Вардар во срцето, Македонија во душата. Вардар. Името, брендот е. Вардар. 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 Рака Вардар. Секогаш кога се спомнува Вардар, само Вардар. Вардар. Маната. Драмски. Македонски народен театар. Маната. Во Маната имам повеќе време поминато. Маната. Мислам дека ова не треба да се праша така. Маната. Археолошки музеј е нешто што до сега не е направено евар во Македонија. Па ми беше градскиот музеј на стара железниска. Музеот на современа уметност. Се радувам на новиот археолошки музеј, над 7000 артефакти и прво што ги носам гостите кога ќе ми дојдат во тој музеј на кој ги сакаме ние националните старите низ турска чаршија. Современа уметност. Музеј на современ. Природно-научен музеј. Мајка Тереза. Музеј на македонска борба од поновите, инаку од пред овие природонаучен ми беше така прилично интересен. Често одев со моите родители таму. Вардар клубот. Скопјанка ми беше бренд мене. Има Скопска пивара, има Европа, Охис Алкалоид Левисон. Бренд Елена Лука. Па мислам дека најпознат скопски бренд е Есма Реджепова. Најпознат скопски бренд Пеџа и Гроздан. Најдобар скопски бренд. Тренд. Срцето на Скопје за мене е универзална сала. Не се. Не ми прави филмови. Седи не ме знаеш. Па фрази многу не користам, ама користам пошо, зашто. Мене тоа ми е сладко, сега ако можат битолчани да се изборат на битолски, зашто ние да не можеме да се избориме на скопски? Шо да правам се? Мајсторе. Јас си измислив таа. Абе, ајде. Не замаре. По скопска немата. Ке биде. Самата атмосфера во Скопје ме опушта. Шопингот. Шопинг ми е зен со зрцување. Покрај Вардар прошетките, кога ги гледам патките како плоат, баш ме опушта тој поглед на ке Вардар. Кога ќе се качам на мотор, бегаат проблеми бе.
листоите кога паѓаат вака, есеноска? Планините, водно најчесто или парк, така да природата. Во Скопје ме опушта што имам многу пријатели, многу познати. Мирисот на почетокот на зимата. Не знам зошто. Најверојатно ми буди чувство дека е време за оној период на празници, на ќе биде ладно, дома сме сите да се гледаме. Ми фали во Скопје една слобода на искажување без притисок. На Скопје му фали кодекс на урбано живење. Повеќе урбани ликови. Љубовта меѓу луѓето, почитувањето. Ми фали добар ден, добро утро и добро вечер. Зеленило, зеленило и зеленило. Фали воздух, фали повеќе мир, фали да нема галама многу, фали да биде почисто. Будење ни треба нам духовно, ако е тоа будење што јас би го замислувал, а тоа е еден цивилизацијски исчекор. А он не доаѓа, он доаѓа генерацијски, зависно од нас како ги воспитуваме, како ќе растат, дали ќе бидат писмени деца, дигитално, дали ќе знаат јазици, дали ќе читаат книги, култура, дали ќе шетаат свет. Бидејќи ако шеташ свет, тоа го носиш после тука. Секако дека му треба будење на градот. Му треба будење прво од преголемата урбанистичка преплавеност, би рекла, односно се ова што се случува дека градот претерано многу се гради и го губи сопствениот лик. Од некултура, од Простотил Локов, до пред 15 години Скопје беше Скопје. Скопје ме асоцираше стално на нешто убаво. Задни 10 години не може да го кажам тоа. На Скопје му треба будење и како му треба будење. Многу будење му треба на Скопје од цела оваа заспаност. И да се разбудиме од оној сон дека некој друг треба да направи нешто за нас. Ништо не можеме да сториме без ние самите да бидеме иницијатори и дел од тоа. Будењето тргува од сами нас. Значи Скопје ќе се разбуди кога ќе се разбудиме ние. Кога зборам за сами си го изгубивме Скопје, не зборам за Скопјани, туку зборам генерално како Македонија, затоа што тој дух што го имаше Скопје, тие ноќни журки што беа прочуени низ цела источна Европа, низ цел Балкан, ги немаме за жал. Ја немаме таа клубска култура, ја немаме таа домашна култура, сменети се многу вредностите и на крајот од денот мислам дека треба да се разбудиме и малце да се организираме, зашто гледаме вака дека не иде. Па таа културна зачмаеност во смисла што не се засакавме. Скопје радост ти ќе бидеш се додека имаш радосни граѓани, а за радост не е потребно многу. Потребен чист воздух, чиста околина, еколошки освестена нација и љубов кон Македонија, кон се што е македонско.